градът Скопие ке видят домакин и техния си организатор на четвъртият поред международен пливачки митинг Скопие Open 2021. По кръстанатите на новия митинг се поканят и се радовидени гости, младите пливачи на клуба Челичия Штип, кои во континуитет ги бранува водите на по-значайните турнири и скоро всекога се вракят со вредни признания и трофеи. Спортскиот педагог и тренер на Челичите Мирко Якимовски и овој пат ја има на располагање до кожаната тројка на пливачи кои ќе настапат во Скопје. Тоа се Ивана Наумова, Вероника Зашевска и Методи Георгиев, кои ќе настапат во дисциплините Слободно и Делфин. Кој знае по кој пат ќе повториме, дека и покри тоа што немаат никакви услови, ниту свој базен. Штипските млади пливачки таленти се снаоѓаат по околните македонски градови и во нивните базини ги трасираат успешните патеки кон пливачкиот врв. Меѓународниот пливачки митинг Скопје Опен 2021 ќе се одржи на 13 и 14 ноември оваа година на базенот Борис Трајковски во Скопје.